Согласно годишната програма за работа на јавното комунално претпријатие Бреганди за 2021 година, како и програмата на општина Делчево за уредување на речните корита, од почетокот на оваа година се извршени повеќе акции за чистење на диви депонии и одводни канали заради спречување од поплави. Во текот на почетокот на месец јануари, значи, два дена се работеше прво во Габрово на чистење на канал за одведување на води, потоа во Звегорска река, во село Вирче чистевме, на дива депонија се чистеше кај реката Желевица во Тработивиште. Покрај Тработивиште, на 3 февруари беше исчистена и дивата депонија која се наоѓаше на патот покрај реката Црквенска река. Во истиот ден беше чистена и депонијата на Ралова Чука, каде што покрај на депонијата за градежен шут, околу депонијата имаше расфрлено отпад. На денеска, значи, денес и во текот на денешниот ден и вчерашниот ден, 4 и 5 2, се чистеше на потегот од Милково брдо према депонијата Острец и во голема мера е завршено, денеска ќе ја привршиме тоа, да го завршиме и тој дел. Со акцијата за чистење на дивите депонии и уредување на речните корити продолжуваме и понатаму согласно годишната програма за работа. Во исто време, исто како и секогаш, апелираме до граѓаните за совесно да се однесуваат и на местата каде веќе е извршено чистење, да не го фрлаат, да отстрануваат отпадот заради зачувување на животната средина.